Автопатот Штип-Миладиновци ќе се пушти најкасно за 15 дена. Ова е последното ветување што го дадоа од Јавното претпријатие за државни патишта, откако претходно во неколку наврати пуштањето во употреба на првиот автопат на истокот беше одлагано. Од Државни патишта тврдат дека во изминативе месеци се коригирале грешките што се направиле при проектирањето на автопатот, во кој не било предвидено пристап на сервисни патишта за населението од Свети-Николскиот регион, а се поставуваа и заштитна мрежа по должината на автопатот. На мое, ваше задоволство, да ви кажам дека направив увид, фалат уште некаде десетина километри во моментов, но ако земете во обзир дека некаде по километар на ден местат мрежа, значи за десетина дена ќе биде пуштен патот, на неколку места ќе има времен режим на сообраќај, каде што ќе се прават клучките за помошните населени места, сервисните патишта за граѓаните да може да си одат до своите парцели, и каде што некаде за 2-3 месеца ќе отпочнат да се прават патарините. За 2 до 3 месеци ќе почне изградбата на патарините на автопатот Штип-Миладиновци, така што на тие места ќе има и времен режим на сообраќај.